4 месеци пред да заврши двегодишниот мандат, председателката на Судскиот Совет Павлина Црвенковска поднесе неотповиклива оставка од функцијата. Одлуката ја соопшти на почетокот од денешната седница по што ја напушти салата. Причините веднаш потоа ги образложи во писмено соопштение. Веднаш по мојот избор на функцијата започна медиумска хајка со крајна цел да дадам оставка, затоа што мојот избор за председател не одговараше на група од судската бизнис елита. До ден денешен хајката не престана преку пласирање лажни информации до новинари, а во континуитет се обструираа и намерно се одолговлекуваа внатрешните процеси во Советот, кои се од клучно значење за успешно завршени задачи и за функционирањето на судството. Нејзината оставка доаѓа откако минатата недела 7 членови на Советот избрани од колегите судии се повунија откако дошла со список од 15 судии, кандидати за раководни места во Академијата за судии и јавни обвинители. Црвенковска потоа реагираше дека на седница дошла со листа со имења на предлози за одредени позиции во Академијата, а не со некаков список како што тоа сакале да го прикажат некои членови на Судскиот совет. Во краткото образложение од денеска околу тоа наведува. Последен пример со лажно брифирање на новинарите беше околу тоа дека е моја незаконската одлука за избор на член во управниот одбор на Академијата за судии и јавни обвинители, иако јас ниту го предложив, ниту го гласав членот на Судскиот совет Зоран Герасимовски. Се надевам дека идниот председател ќе биде подобен за оваа судско бизнис елита. Оставката на Црвенковска го изненади заменик председателот на Советот Селим Адеми, кој ги води седниците во отсуство на председател, но по кратка пауза членовите не ја продолжија расправата. Црвенковска останува како член на Советот кој како што брифираат оттаму, продолжува да функционира нормално. Наскоро ќе треба да се избере нов председател, а за позицијата во игра се Тања Чачарова-Илиевска и Весна Дамев, со оглед на тоа дека за членови на Советот се избрани од Собранието. Но во случај на политички договор за оваа позиција да се бира албанец, тогаш во игра се Селим Адеми и Милјазим Мустафа, кои исто така се избрани во Собранието.